Поради обилните врнежи кои што ги зафатија Струмица, градот Струмица, во текот на вчерашниот ден, јавното комунално предпријатие Комунарец сака да ја извести јавноста дека екипите на јавното комунално предпријатие уште во текот на вчерашниот ден излегува на лице место да ја согледат состојбата и да извршат одредени интервенции на проблематичните места во градот кои што при обилни врнежи секогаш имаме проблеми со одводнувањето. Исто така, мораме да кажеме дека во текот на вчерашниот ден Општина Струмица ја зафати обилни врнежи. Според официјални податоци станува збор за 76 литри вода на метар квадратен, кои што се слива во градот во период од 12 часа. Ови обилни врнежи предизвикаа навистина проблеми посебно во долниот дел од градот, но сепак според нас станува збор за нормално функционирање на канализациониот систем при вакви обилни врнежи. Канализациониот систем на градот Струмица е поделен на фекален и атмосферски. Во таков случај, при такви огромни врнежи, станува збор и за мешање на фекалната и атмосферските води, кои што предизвикува проблеми на вистина кај одреден број на граѓани во долниот дел од градот. Но брзо време, по престанувањето на дождот, водата се повлече од долниот дел од градот, што тоа ни дава сигурност дека канализациониот систем е во функција во целост. Исто така, при такви обилни врнежи, голема помош за канализациониот систем во градот Струмица се и завршените одводни канали кои што доаѓаат од сливните подршја надвор од градот. Во поново време, вие знаете дека се изгради и ободниот канал кој што на вистина носеше огромен материјал и води кои што се сливаат поготово на улиците Младинска, Максим Горки и Ристо Кюрчиев. При вчерашниот ден, вакви обилни врнежи, обилните води беа спречени уште по високиот дел. Значи, ободниот канал во целост се ја заврши функцијата за која што беше наменет. Тоа нас ни причинува, ни дава една сигурност која што за понатаму ќе бидеме исто така сигурни дека со редовно одржување на ободниот канал, со редовно одржување на канализационниот систем, со редовно чистење на канал од Крушевска република, овој дел од градот ќе биде сигурен и при вакви обилни врнежи.